Има ли нешто поважно да се зборува во штип од правата на текстилните работнички? Да се биде работник во Македонија значи да се биде константно шамаран од општеството. Да се биде жена во текстилната индустрија значи да се биде борец. Јас денес сакам да удрам шамар, да здоболи толку многу колку што боли неправдата, немирот и вулгаризмот кои ја шамараат македонската работничка класа. Години континуирано шамарање и вечна транзиција. Невработеноста од ден на ден се намалува, но блиските ни заминуваат во странство. Работничките права законски постојано се намалуваат, а оние што постојат најгрубо се прекршуваат. Кај нас секојдневно се кршат правата на илјадници работници. Се злоупотребува работната сила, не се почитува регулативата за минимална плата. Се манипулира со работните часови со заслуженото време, со заслужениот одмор. И ние молчиме. Молчиме со години, бидејќи наведната глава сабија не сече. И еве глави ве ни стојат, но достоинството ни ерозира. Скоро век подоцна, ние се уште стануваме наутро порано, а си доаѓаме навечер подоцна. Во ерата на капиталистичкиот феудализам газдините џебови немаат време за празници. Тешко се отвараат за плаќање преговремено, родилни отсутства, боледувања, К-15. Пусте животот работнички! Газдите за Божик ќе бидат на скијање на Алпите, а работниците дома ќе јадат руска салата и кифли на рекус. Ама не е до Божик, ниту до празната трпеза, ами до достоинството. Зашто сосема е грешно газдите да имаат, а работниците што го створаат богатството да живеат во беда. Па баш селаните го создале богатството на феудалецот и само тие можат да му го одземат. Само работниците заедно можат да се спротистават на тешката неправедна рака на приватниците. Само прашање е кога и до кога ќе молчиме. Во 1857 година текстилните работнички излегоа на улиците на Нью Йорк. И не оти беа жени, туку оти ги болеа лошите работнички услови и бедните плати кои ги добиваа. Нашите работнички на 8 март ги нема. Први мај го прескокаат. И не оти не сакаат, и оти им е убаво туку од страв. И додека на Запад, кон кој ние само декларативно се стремиме, се воведува 6-часовно работно време, кај нас се среќни оние што работат 8. Формално работат од 7 до 15 часот. Повеќе од 3 дена во неделата остануваат до 17, бидејќи не ја завршиле нормата. Работат и за празници и во саботи. Секојдневно слушаат навреди и се предмет на мобинг. Зарем не е срамно ваквото примитивно шамарење во 21 век? Не ве болат исповедите на сите овие жени? Сите оние што биле на боледување па биле отпуштени од работа без објаснување. Оние кои биле приморани да подпишат документ дека нема да земаат регрес за годишен одмор или така наречено К-15. Оние бремени жени открива Паланка кои беа избркани од работа бидејќи сакаа да станат мајки. Каква иронија! Да плаќаш милионски суми на реклами за зголемување на наталитетот, а да не преземеш ништо против оние кои го ускратуваат работа на мајки. Сите оние кои секојдневно се навредувани и нарекувани се уште какви неимиња, од крави и кози до роспи. Оние по кои газдите фрлаат со шишиња и се што ќе им дојдело при рака. Не ни е срам. Овие жени не можат да излезат на улица. За нив штрајкот на место легитимно право стана абстрактна имека. Се плашат да не ја загубат единствената можност за гола екзистенција. И оние што треба да ги заштитат нивните права ги нема. Синдикатите остануваат глуви за барањата на работниците. А што може да се очекува од синдикални водачи во кожни футелји, на кои работничката мака им е исто толку значајна колку и ланскиот снег. Трудовата инспекција исто така ажурна само на хартија. Одамна молчи пред полните џебови на приватниците. И така во круг, од мака в мака и никаде светлина.
Зошто се помиривме со нечовечките услови за работа? До кога човечката душа ќе биде само безвредна бројка во машинеријата на расипани капиталистички вредности? До кога ќе бидеме само обични работни машини, кои кога ќе се расипат, ќе бидат заменети со нови? И сега слушни, новопечена буржуазио. Работникот е страден и жеден за своите права. И ќе дојде ден од кога сам ќе ги побара, оти вие не ги давате. Сонцето силно ќе светне над машините на шивачките. А до тогаш, вие фулнете ги джабовите, бидејќи од правдата не се бере.